Добро вечер, почитувани гледачи. Вие го следите најновото издание на дебатната емисија «Само вистина». Вечерва со мене во студиото господинот Петар Богоевски. Добро вечер и добро ни дојдовте. Добро вечер и благодарам на покана. И господинот Зоран Иванов, добро вечер и за вас. Ви благодариме што ја прифативте поканата. Јас ви благодарам. Господа, да започнеме, ве би рекла нешто што е најактуелно денеска, односно би сакала да ве прашам за ваше мислење и коментар околу денешната одлука донесена од Кривичниот суд. Согласно која, еве, веќе јасно е дека никој нема да одговара за масовното незаконско прислушување, односно за случајот Таргет Тврдина, со што, благодарение, еве, би кажала на измените во Кривичниот законник, му застаре делото на Сашо Мијалков. Трошоците, за жал, ќе паднат на товарот на граѓаните, бидејќи делото застарува, ќе паднат на мој трошок, на ваш трошок, па од тука сакам да прокоментираме и одлуката на судот и како го коментирате тоа. Дали ова нормално, се случува ли тоа во нормални држави? Еве, господине Богоевски, да започнам со вас. Народот тоа што си го заслужува, тоа ќе си го добие. 2020 година ние им кажавме што не чека и им полудивме решение да не се случи ова. Им кажавме кој е пазарот за промена на името и што се случува, меѓутоа граѓаните дадува поддршка на тогашниот лидер на СДСМ Зоран Заев. Добро, меѓутоа тие не одлучуваат за конкретните измени во кривичниот закон. Верите тоа што си го заслужува. Доволно беше амнестирање на граѓаните и избегнување одговорност. Они со пенкаво во рака на денот на изборите ги гласаат бандитите. Што си гласаат, тоа си го добиваме. Сите за жал. Што е сега клучно? Сега ние како партија имаме став дека треба нова кривична постапка против лицето ЗЗ за објавување на лажни бомби. Бидејќи судот не докаже вина кај лицето СМ, не докаже дека имало прислушување. Да, меѓутоа нема негде одлука или и судот, и обвинителството не докаже. Обвинителството не докаже потекло на бомбите. Тоа значи дека одговорно е лицето ЗЗ за објавување на лажни бомби и доколку овој народ ни даде поддршка на нас на следните избори, ние ќе се погрижиме тоа лице да сноси одговорност за објавувањето на лажните бомби. Добро, веројатно потоа ќе се постапат, правниот систем на републиката, бидејќи еве правдата. Вие би инициирале такво нешто, бидејќи сега најавува? Апсолутно, секако и како партија и како личност, апсолутно да. Добро, господин Иванов, ве молам и ваш коментар околу самата одлука на судот. Само една исправка на почетокот, тие што беа во бомбите, гласовите, тие сами мнозинството не признае дека се автентични на крај, нели? Така, затоа реков нигде нема доказ дека биле лажни бомби, меѓутоа има институции кои што ќе го утврдат тоа. Тоа го утврди веќе, нели? Затоа и почне судски постапки, но не се независно од тоа. Добро, како го коментирате конкретно пропагањето на случајот? Само на почетокот сакам да кажам дека со почитувањето Богоевски сега не сме равноправни, бидејќи он во почетокот на стартот на дебатата почна со ние, нели, во името на тој председател на политичка партија и разбирливо дека секој момент секој политичар ќе сака да го искористи вака најавен настап да пропагира дел од својата програма и од своите политички ставови. Јас немам политичка партија за себе, ќе зборувам во мое лице, во еднина. Македонското судство до пред години и пол беше негде според некои анкети и истражување на јавно мислење на 7%, нели мизерни, па падна дури до 3%, па некои велат и 2, па малку карикират и 0, сега испод 0, нели дефинитивно. Не е проблемот што државата платила многу трошки и ќе го плати и ова, ако треба да го плати новот. Но не се исплати и во оваа држава очигледно да бидеш чесен човек, веројатно исплатливо е да бидеш криминалец, но и тоа не може секој. Веројатно и секоја чест за криминалците, што друго да кажам. Да. Тешко на народот и на државата. Велите не е проблем да ги плати и трошоците, односно ние граѓаните, меѓутоа не верувам дека на граѓаните не им е проблем. Затоа ние сигурно, затоа ние стандардот и таму каде што ние, затоа наместо со тие пари нешто друго градим, каде изградим или тоалетите во училиштата да ги средиме, ние ќе плаќаме на тие што нели плаќаат со наши пари и права. Па дури се предвидува дека доколку побараат нели обвинети од Имијалков и сите останати 5 мина дека ќе треба да им се платат и сите денови поминати во притвор. Гледам вие дека нормално држите, ли е тоа да го плаќаат граѓаните? Околу плаќањето, околу парите не е нормално ништо, прво не е нормално да прекине судски процес, прво не е нормално толку долго да се влече. Ако кога зборувам ја за судството, мислам на целиот, ако обвинителството нема докази, тоа да го реши, не знам. Не сум правник и не сум експерт во оваа област. За 3 месеци, за 6 месеци, за една година, за 18 месеци, тогаш нека го затвори и слушајат, нека ги пушти луѓето. И нема да плаќаме толку.
зошто се влече толку 6, 7, 8, 10 години судските предмети? Тоа е прашањето. Значи, нашето правосуден систем е на најможни долги. Ако га немаме правосуден систем, доминира политиката, а политиката доминира затоа што немаме правосудство, немаме правен поредок и ние сме политичка држава, ние сме партиска држава, ние воопшто не сме правна држава. И што друго да каже човек? Така, очекувате ли, може би, господине Благоевски, некаква реакција од граѓаните по однос на и трошоците и самата одлука? Ова е прва одлука која што ја донесе кривичниот суд, се однесува на застарување. Еве, токму и поранешната членка судијка во СЈО, Ленче Ристоска, вели дека, односно, очекува дека доправа ќе се чувствуваат импликациите од измените во кривичниот законник. Какви импликации според вас може да очекуваме? И велам, ова е прво дело кое што застари. Уште колку дела може да застарат, како се тоа ќе влијае, ќе паднат ли тие трошоци сите на наш гръб, на гръбот на граѓаните и до што може да доведе се тоа? Народ кој 5 века плаќал данок во крв, не очекувајте да реагира за плюс 5% ДДВ или за судските трошоци на Саша Мијалков. Отпишете тоа, фактор народ. А судски систем ние немаме. Што е лекот сега е прашање? Сите ова што го збориме со Зоран Иванов знаат. Граѓаните знаат дека немаме судски систем. Што е лекот? По наше видување, мораме да започнеме со измена на Уставот, каде што ќе дозволиме паралелен судски систем да се гради од нула, кој ќе преземе работата со избрани од народот суди, а овој судски систем кој во моментов постои како таков, во смисла, на харта само постои, да се остави да се исуши. И како е на... како едно дрво без корен, како едно дрво без корен да се исуши. Судски систем. Новиот систем треба се гради со најсовремена, со најсовремени технолошки методи на функционирање и со најнов тип на образование и обука, меѓутоа пред се и управување, менаџирање со самиот електронски систем, ето судски систем, каде што судиите ќе се јавуваат само во улога на судија кој има неприкосновено право на слободно убедување и да донесува некакви образложенија во тој систем. Мислам дека на тој начин нема ни се повтори вакво застарување на било кое дело, не само на ова дело, имаме и јавници вакви примери. И верувајте дека многу поефтино... Да, меѓутоа, што вие го зборувате, веројатно не може да се случи многу... преку ноќи, би било потребно... Не реков преку ноќи. Значи, многу ние сме време, подготвени... како да се справиме со моменталниот да, судски систем? Да, ние сме подготвени да работиме на тоа и сега чекаме од народот доверба, шанса. Ако народот не ни даде, ќе се биде како до сега, нели? Газ да или ќе се става суди од тефтерчето, еве гледам, народот посебно е среќен што се ослободува и Гордана Јанкуловска, мислам, нели, со тефтерчето. Така да, во ноември треба така, да излезе од затвор. Овој народ се сака тефтерчиња, нека се ги чува тефтерчињата. Немам намера воопшто ништо да преземам во тој смисла. Ние како партија си имаме задача да понудиме решение, а народ одлучува. Решението го даваме, сега нема време во овај емисија да го продолжам во целост, значи на избор на суди, непосредно од граѓаните, со доживотен мандат, со право на повикување на граѓанска иницијатива и така натака. Тоа би било во насока на реформите дело... во судството кое што ги бара... Не, сосема поинаков систем на воспоставување судски систем во земјата, нешто како во Соединетите Американски држави, некој тип, на три својни суди, со пониско општинско ниво, регионално ниво, и национално ниво, каде што Врховниот суд ќе добие дополнителни надлежности да одлучува и за поинаков тип на предмети од тие што одлучува сега. Веројатно да се фузира Уставниот суд со Врховниот суд, за немаме таков еден дуализам кој во моментов не функционира. Станува збор за еден сериозно осмислен проект како ние ќе куртулиме државата од немање на правда. Сега прашањето е... Добло. Планирате ли дали некој бара правда во земјава? Зошто ќе ви кажам? Вчера, не ме знаете за збор, мислам дека беше Алија, етнички албанец, ми напиша порака една на месенџер. Вика, Петар, каква правда бараш?
кога 48% од народот живее од криминал, 37% живее од пари од странство испратени, од гастрабајтерите и од семејствата и сами што работат, некои смешни, он пресметал 17% вистински работат во земјата, имаат вистинска свест и совест и чувство кон државата и како државност, кон државноста на оваа земја. И мислам дека господинот е во право. Имам чувство дека овој народ не сака правда. Ако сакаше правда, немаше на оние ранг листи да бидат повторно истите политичари. Пазете сега, политичарите со тефтерчињата, политичарите што го доведува до дно овој народ, ова земја, ова судство, кој го ограбија до гола кожа, повторно се најугледни и најподржувани од народот. Тоа народот... само тие се понудени во оние анкети на испитување точно, на јавното мислење. Знаат дека постоиме и ние, не, лажи народот. Знаат они за сите што постоиме. Само глумат во суштина владе е клиентелизмот, владе е личната пресметка, сите сакаат нешто да ќарат, со тоа што политичарите товарат танкери, а народецот наш се бори за корка. И тука нема екскюз, тука нема оправдување, тука нема извинување за никого, а немако за народот. Добро, господи. Или ќе си преземат сериозно одговорноста како граѓани на републиката и ќе носат сериозни одлуки за време на избори, или ќе го имаме, како викаше Али, како до сега. Добро. Дали вие, господин Иванов, се согласувате со тоа дека вината паѓа на граѓаните, бидејќи тие ги гласале овие политичари, не, овие функционери на избори? Тама работа. И еве и околу процентите кои што ги изнесе. Јас председател на политичка партија очекувам да застане на страна на народот и граѓаните. Да, сега, токму затоа велам дали го делите истото мислење. Но веројатно има свој мотиви и на овој начин да тоа да го елаборира. Јас само една забелешка околу, да не бидам јас па погрешно разбран, кривични, не се по мене промените во кривичниот законник проблемот за ова што се случува, причината што застаруваат предметите, туку проблемот е во судството. Судството не ги решува на време. Или треба да, меѓутоа ова конкретно е резултат на измените во кривичниот законник. Овие измени да беа донесени пред 5 години или да се донесени по 5 години, повторно некој пакет на луѓе ќе бидат фатени во тоа и ќе коментираат некој други на место мене или на место Петар, дали требало сега или не сега, дали се добри или не се добри. Значи, кога се менуваат некои закони, некои ќе закачат, некои ќе амнестираат. Во таа смисла зборувам. Проблемот во правосудството, што се однесува до граѓаните, ние, граѓаните, излегуваме на избори, гласаме, избираме политички елити, представници на политички партии, со надеж дека тие ќе не просветлат, ќе изакнат институциите, екологијата ќе ја средат, економијата ќе ја унапредат, правниот поредок ќе го средат, нели така натаму. Ние тука можам да се согласам со соговорникот дека ние тука крахираме и не е по мене проблемот во тоа што ние граѓаните избираме погрешни луѓе, таква е понудата. Ние немаме друга понуда или другата понуда не успела доволно да се артикулира, да се наметне во од еден до втор, до трет, до четврт изборен циклус, што на локални, што на парламентарни, што на председателски, ако сакате, да докаже на јавноста дека се подобар политички субјект и нудат подобра перспектива од своите политички конкуренти. Во таа смисла зборувам. Мислам дека јас не завршувам. Не претпоставувам дека имате да различно мислење. Граѓаните. Идеме на избори во нешто во што веруваме. Јас се согласувам. Да, молам, да, само кратко. Иванов. Добро. Сакам да ви кажам околу тоа да успееме да се наметнеме. Јас за еден македонски портал започнав да објавувам, почнав да споделуваат моји анализи во на што го работам, во јавните финанси, околу јавното предпријамништво и јавните финанси во земјата, кои моји анализи во врска со даноците, во врска со економскиот систем, беа доста непријатни за македонската мафија. Што се случи? Мојата трета анализа не беше објавена. Ја суспендираа. Некој спонзор давал таму пари. Мафијата се јавува во порталот, му вика колку ве плаќа Бундур. Они викаат Бундур не ни плаќа ништо. Онда ние ќе ви платиме доволно, он веќе да го нема и да не се објавуваат тие економски анализи. Сега и медиумите се виновни. И мене престанаа да ме објавуваат. Не, реков медиумите. Конкретизира в портал. Знам, јас не. Кој има економска тематика? Сакав тоа да се објавува во економска тематика. Моето искуство идентично. За да го читаат и препремачите во земјата. Да не се пример, ако пуштиме некој медиум кој е повеќе популистички,
ќе очита повеќе друг тип на публика, нели? Јас сакав кај економската публика да дисуваме и за жал тоа е забрането. Че како да се наметнеш кога законот за политички партии, за финансирање политички партии, да, форсира само големите. Така, бидејќи големите македонски концепт, законот, нормално. Македонски концепт има пари, кога ќе платам јас од мој джеп и од членовите на партијата, а другите партии имаат милиони евра од буџетот на граѓаните. Така, меѓутоа има и предизборни кампањи, па веројатно имате простори таму да. Кога ќе им кажам на граѓаните дека ако сакате да имате партија на народот, како што е македонски концепт, да се наметне самата и да се бори за народот, таа партија не смее да земи пари ниту од мафијата, ниту од спонзори, ниту од никој. За може би партија на народот. А ако им спомнам дека треба да дадат 100 денари за таа партија, очи ќе ти изгледат, ќе те исмеваат, ќе те понижуваат по социјални мрежи. Тоа е македончето. И каде излезот так. Боговец? Македончето едноставно не сака да излези. Убаво му е вака. Конформна зона. Ќе продолжиме, ве молам, господин Иванов. Македончето, веќе израснавме како македонци. Да, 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 пежурацијно е, да. За жал, може да прокоментирате после, меѓутоа по краткиот рекламен блок. Почитувани, останете со нас, се враќаме за кратко во студиото.